криминалниот тендер на Елем ќе овозможи вице-премиерот Кочо Ангјушев да го зголеми своето богатство над 30 милиони евра. И тоа на грбот на граѓаните на Република Македонија. Обвинителството треба да утврди кривична одговорност за тоа како се влијаело и под кои услови тендерот припаднал во рацете на фирмата на вице-премиерот Ангјушев. Потребно е итно поништување на тендерот, како и оставка на милионерот Ангјушев.